Исто така е период кога нели многу се користат авионите, се случува да тогаш кога ќе отидете на аеродром, летот доцни повеќе од 2 или 3 часа, треба веднаш да се обратите на шалтерот на авиокомпанијата каде што нели има откаде што имате карта и да побарате ќе ви понудат неколку опции пренасочување на лет. Може да биде нели во некоја поблиска дестинација таму каде што патувате или може целосно да се откаже летот и да го презакажат за неколку дена. Ако станува збор за пренасочување, во тој случај треба да си побарате, односно ви следува храна и пијалоци, ви следува превоз до некој хотел, ако треба да се сместите, треба да ви биде платено ноќевањето и повторно треба да има превоз кој што ќе ве донесе на аеродромот за да го фатите тој друг одложен лет. Доколку пак целосно се откаже во некој период што вас не ви одговара, тогаш имате право да ви биде вратен износот на пари за картата што сте ја купиле, меѓутоа имате право и на надоместна штета, секако поради откажаниот лет, бидејќи нели можеби сте оделе службено, можеби нешто таму ви се одложило, значи надоместна штета на се она што и материјална и нематеријална.